вечер, драги гледачи. Добредовте во уште една епизода на Мотокаст. Вечера со нас имаме еден инспиративен човек, страстен моторџија, кој што многу поминал на животот, многу поминал на две тркала и, како што реков, инспирација за многу млади моторџии кои влегуваат во мотосветот. Така што не би должил повеќе, со нас вечер е Ленин Јовановски. Добар вечер. Добра вечер. Добро ни дојде во Мотокаст. Ви благодарам на поканата. Баш ме радува што еве на овие наши простори имаме една ваква емисија и можност каде што се промовира мотокултурата, безбедноста во сообраќај од кога се моторџиите во прашање и сметам дека има прилично позитивно влијание и кај моторџиите, меѓутоа и институционално. Ти благодарам, Лени, на убавите зборови. Ајде да почнеме емисијата со едно стандардно прашање, би го рекол, обично на моите гости им го поставувам. Како започна твојата страст кон моторите? Како Ленин стана моторџија? Од каде тоа, од кога? Често прашање поставувано, често пати сум го одговорил и ќе го одговорам и овој пат онака баш како јас што го чувствувам. Сметам дека моторџија се раѓа, не се станува. Значи тоа е некоја генетска предиспозиција што доаѓа со самото раѓање, само е прашање кога ќе може да кажеме животно да се реализира, бидејќи многу луѓе имаат мотори, имале мотори, многу луѓе возеле мотори, па се откажале и така натаму. Некој пат може би било интересно, мода, некој за подобро освојување на девојки го имале, меѓутоа зборам во вистинска смисла на зборот моторџија, се оние кои што го имаат тоа како еден свој животен стил, дел од себе и го прават постојано од првиот момент кога ќе можат, како што е во мојот случај, јас кога имав можност да си купам мотор, па до се надевам додека ме држи снагата да можам да се качам на мотор и да возам, заради тоа што, јас пак го сметам моторџиството како едно посебно доживување, една посебна филозофија, еден посебен однос на индивидуата кон тие две тркала и кон начинот на живот што се носи со возењето мотор, бидејќи самото возење мотор не е единствено, да кажам, како едно учество во сообраќајот или само како превозно средство, туку е сплет на многу околности и врзува многу карактери, многу животни приказки, авантури, доживувања, нешто што те повлекува да го правиш постојано. Без разлика, ќе кажам, и на лошите моменти, ризиците кои што ги носи, стравот на околината и на твоите блиски кои што кога одиш на пат се под стрес, меѓутоа тоа е тоа. Јас би рекол не само како кога одиш на пат. Јас знам дека мајка ми се додека има мотор нема да спие мирно. Тоа е значи возење низ град и секаде, значи едноставно своите луѓе блиски секогаш ќе се грижат. Така, да не речам после и сопругата и децата и така натака. Јас тоа го доживев кога прв пат син ми отиде на подолго патување, односно кога отиде на патување каде што јас не сум присутен, бидејќи тоа е исто моторџи е дел од ноќните волци. Ти од оваа страна гостите ти сега како родител. Јас сега како родител кога беше на патување го почувствував сето тоа, иако кажувам, нели, најчесто знам што све се случува на тие доживувања возење мотори, грижата родителска секогаш постои. Нормално. Ајде, ако веќе зборуваме за ова и за животот како моторџија, на почетоците, кои биле најголеми предизвици со кои се соочил на почетокот? Бидејќи мојот мотор на почетокот беше мал мотор, Yamaha Viraggio 250 кубика, предизвиците со кои што се соочува беше да ги стигнам групата на тие поискусни, постари моторџи со кои што возев на подолгите патувања, каде што нели тие развива поголеми брзини, јас 120, 130 беше нешто максимумот кој што може и често пати заостанував. И очекував еден ден да можам да возам некоја појака машина за да можам да ги стигнам. Тоа беа почетоците, предизвиците и понатаму значи со самото возење мотор, со влегувањето во друштвото на останатите моторџи,
како и во се друго, растеш, се препознаваш, одбираш каде припаѓаш, Така. каде те влече и така понатаму од почетокот како индивидуалец, па потоа во еден така. мотоклуб и после кој мотоклуб се случи да влезам во MC клуб. Така. Ќе го зборуваме во малку подетелно, бидејќи е интересно и за моторџиите и за немоторџиите. Не ни кажа со кој мотор почна? Тоа беше Да, Yamaha Yamaha-та? Miraggio 250 кубика. Тоа е првото, значи. Тоа е првиот кој што го имав како моја собственост, кој што си го купив сам со мои средства и кој А што сега? ми е прва. Сега во моментов возам Harley Davidson Ultra Limited 1700 кубика е тој е од Electra Glide од најгабаритните, најголемите мотори. Тоа ја ги викам камион. Да, тие се Зборувавме така се за long distance, Така, поголеми патувања, бидејќи јас во принцип често пати сум на долги релации. Бидејќи имаш долги години искуство во мотосветот, би сакал да те прашам како ја гледаш твојата улога, бидејќи ти низ годините си станал лидер во мотозаедницата, без разлика дали си председател на клуб или не си, ти си лидер во заедницата, во таа за која зборуваме. Како ја гледаш твојата улога како лидер во мотозаедницата и каква улога како лидер си имал, што со тоа дали си променил нешто, си влијал врз мотозаедницата, како се гледаш себе си од тој аспект? Тоа се случи сосема природно, значи не е да кажем под некој терк. Едноставно мојот влог, начинот на размислување и влегувањето во тој мотосвет ме натера да размислувам во правец да се направи нешто на овие простори, да припаѓаш на некое братство, на некој клуб кој што носи со себе некое значење. Значи не да си празен во тоа што го правиш, затоа ја велам и за Ноќни волци кога зборам е повеќе од мотоклуб и да си корисен нешто општествено корисен Так. за заедницата, да си, да кажам на некој начин добар пример, да бидеш препознатлив и со своето делување да направиш нешто што едноставно во тие сфери не се случувало. Пак ќе кажам, не било тоа проект, него тоа било нешто што природно се случувало, бидејќи не да бидеш лидер, како што кажавте, или да бидеш препознатлив, не е нешто што како во политиката да ти дадат функција или да те назначат за нешто или да те изберат некои граѓани, него едноставно пораснуваш како таков и луѓето те препознаваат. Так. Токму затоа те прашав. Од кога ќе го почувствуваш тој момент, ќе ја почувствуваш и одговорноста која носиш на секое твое појавување во јавноста, на однесувањето твое, на она што го правиш, дека си под будно око на оние што те следат, а особено јас внимавам на оние млади генерации, кои што нели тие си имаат се некои своји идоли, некои обожаватели, некои ликови. И одговорноста е дека не смееш да ги разочараш. Значи, сепак, она што го правиш треба да е разумно, смислено, примерно и да не ги едноставно разочараш. И во тој правец, бар до сега од почетоците до сега, навистина се трудам да го задржам тој впечаток, без разлика на она што го имаме како бизнис, како професионална работа, како општествена функција некоја или било што друго. Пред се, ова ми е секогаш многу значено, бидејќи ние како клуб во едно од главните начела ние да влијаеме на младите генерации во кои што во нас ќе препознаваат нешто квалитетно, нешто што е добро, традиционално, корисно за заедницата и да надвор од оние размислувања како што во некои други држави ги има, каде што моторџиите представуваат некаде некаква опасност и каде што се занимава со Ајде ќе го фатиме овој дел убаво. Да.
Токму многу убаво го даде овој вовет. Како тоа е како ти го чувствуваш тоа, нели, што си лидер во таа заедница? Ја би рекол малку и пошироко, но ете за сега тука ќе се задржиме. Како тоа те однесе во Нокни волци и зошто? Ете, кажав, сите работи некако природно се случува. Ние една група која што во тоа време јас со неколку другари кои што беа во еден клуб Easy Riders, јас заради другарството со нив што го има во тој период, бев на едно заедничко патување со нив во Москва, каде што го посетивме клубот Нокни волци. Клабхаусот им е еден као ноќен клуб, Секстон, каде што за прв пат, знаете, кога ќе влезете во таа зона и кога ќе ја почувствувате сета онаа енергија и кога ќе видите нешто што не е филм, што го гледате во живо и нешто што функционира онака како што би било некаде во главата или можеби непознато, меѓутоа било негде во подсвеста и сега сето тоа ви се случува најаве и гледате една совршена организација, според мене, значи јас така ја доживеав и имаше тој момент на тие неколку дена доживување таму со другариве што бевме тогаш, остави многу големо влијание на мене и јас од тој момент почнав да размислувам дека Рече, тоа е тоа, значи. Тоа е тоа и дека ние треба ова да го направиме во Македонија. Так. Да успееме да направиме нешто приближно такво. Меѓутоа, не можете тоа да го направите само од едно видување, не може да створите Секако. нешто, сепак сето тоа требаше да се доучи, да се види, да се доживее повеќе пати. И сега извини, ќе те прекинам тука, бидејќи зборуваш за клубот. Ајде, сите детали се интересни, верувам ја да имаме време, веројатно 3 емисии ќе потрошиме за тоа, но кои се вредностите или принципите на Нокни волци? Претпоставам дека тоа е најмногу тоа што те привлекло таму. Така. Би сакала и за луѓето да знаат кои се тие вредности или принципи на кои се придржуваат Нокни волци. Значи, братството, меѓусебното помагање, оние зборови по кои што се водиме, лојалност, чест и почитување, начелата кои се, односно кодексот кој што или битието што го велиме ние, каде што се напишани сите битни моменти за кои што се однесуваат на Нокните волци, какви треба да бидат за да бидат во таа заедница. Так, за да ги примите. Тоа е еден поголем текст, меѓутоа јас ке нафрлам неколку работи кои што може би се битни, како што реков, лојалноста, често и почитувањето, братството, значи собирање на поголема група на луѓе кои што меѓусебно се помагаат и она што го зборувам, да сте општествено користен, да влијаете на младите, на новите генерации, па и на постарите, со вашето однесување, да ги промовирате човечките вредности, Тоа сака да ги разграничиме, едно тоа што викаш кон внатре, а другото е како значиш кон надвор. Со самото тоа што во клубот не може да влагаат луѓе кои што се корисници на наркотици, кои што се зависници, кои што имаат тие луѓе не може криминално досие или што се занимаваат со криминални дејности, значи нешто опозит на она што е општ печаток за другите моторџии, здравиот начин на живење, промовирање на културните вредности на нацијата, на националноста на која што припаѓаш, почитување на историјата, на традицијата, почитување на предците на она што го направиле за тебе и за твојата држава, за твојот народ, и сето тоа да се промовира за да биде поблиску до помладите генерации, за да се идентификуваат со нацијата на која што припаѓаат. Особено важно за она што го кажувам ја за ова поднебје, за Балканот, особено за нас македонците, кои што сметам дека имаме одредени историски празнини, односно многу малку се
посветува внимание на, а толку имаме богата историја, меѓутоа некако како да е подзаборавена и во еден период потисната, каде што повеќе се гледало глобалното отколку националното. Така да тоа се нештата на кое што и апсолутно зборувам и за хуманиот аспект. Значи практично ние како ноќен клуб кога се создадовме овдека, кога пораснавме, кога луѓето почнаа да не препознаваат, докажавме пред самите прво себе си дека имаме одредени вредности, штом одредени интересни групи или малцински групи не повикуваат на нивни настани да дадеме поддршка, било да се тоа за лица со некои посебни потреби, било да се хуманитарни активности, организации, било да се организации од или манифестации кај што се подкрива да кажам националниот дух, ете ги спомнав и за историските вредности. Секаде онаму каде што сме биле повикани и кај што сме процениле дека треба да сме присутни, сме го правеле тоа. Што би одвоил како работи на кои се гордеш од времето, знам дека сега веќе не си председател на Нокни волци. Ти си како што знам основач и долги години беше председател. Да. Што би било нешто што би рекол на овие работи што ги направи додека бев председател и што клубот ги направи, се гордеам? Се гордеам што одговоривме на секоја покана на која што бевме повикани, бидејќи можевме тоа да го направиме. Се гордеам на она што направивме инфлуенца на луѓето кои што сметавме дека треба да не препознаат. Горд сум на тоа што Нокни волци стана символ на препознавање и на поистоветување, кога ќе кажете моторџија од Нокни волци. Да мислат на Нокни волци, што ете на некој начин и јас станав некој препознатлив лик кој што стана битен и интересен во сето тоа што го правевме. Меѓутоа, тоа е, пак ќе кажем, една природна, ненаметната награда и нешто што, ете, и јас сум го направил и како индивидуа, меѓутоа повеќе и како клуб, кога на некои средби, на некои манифестации каде што ќе се појавите, луѓето сакаат да дојдат да се поздрават со вас, да се сликаат со вас, а не е тоа заради лицемерие, не е тоа заради тоа што некој ви ја дал таа функција, него едноставно заради тоа што вие сте пораснале како таков и луѓето ве препознаваат подобро. Значи тоа е нешто што никој не може да ви го земе, колку и да ви биде, да кажам, или љубоморен, некој може би и да ве мрази од разноразни причини, меѓутоа како што вика новиот председател Геле, особено знае за мене да го каже, може вика да не го сакаш, ама не може да не го почитуваш. Така. Тоа сакав да кажам. Кога правите нешто вредно, квалитетно и кога сте стигнале до тоа да бидете препознаени по нештото, а пак ќе кажам, без тоа да ви го подари некој на со некаква функција, сте го заслужиле. Него природно сте го заслужиле од масите, значи сте направиле нешто добро. Тогаш знаете дека сте направиле нешто добро. Значи ова да го преведам во кратки црти, би кажал дека си станал и сте станале како Нокни волци влијателни во општеството. Низ она што го работите и затоа и ве препознаваат луѓето, препоставам, затоа и викаат за коментари. Затоа ќе кажам од она што го кажав, од мотоклубови, од мотоманифестации, се до дипломатски средби и да кажам средби со луѓе од највисок ранг и во Македонијата во делот на дипломатијата и оние кои што се, значи, соработка и дружење со исто така луѓе, да кажеме, кои што се присутни таму се од наш калибар, со неколку амбасади тука и оние контакти што сме ги направиле понатаму на нашите патувања, кај што сме имале поддршка и во тие држави кај што сме патувале, заради тоа што кажав, надвор од политиката и политиканството едноставно
гледање на човечкиот аспект, иако ќе кажам на одредени политички тука структури. Тука сака да те прекина малку, има коментари во јавноста или мислења дека ноќни волци се имаат некаква политичка наклонетост кон одредени политички движења или политички партии и така натака. Тоа сака да го коментираме. Дали имате такви политички ние филиации? ниту сме политичка организација, ниту се врзуваме со некаква политичка партија, од проста причина што во нашата група Ноќни волци се луѓе кои што и се аполитични или припаѓаат на различни политички партии или се симпатизери на тие. Меѓутоа, ние имаме во кодексот имаме став дека доколку одредени активности, дали се тоа верски или политички, кои што ќе се најдат на нашиот пат и сме на исто мислење, ние може да ги поддржиме или тие нас да не поддржат или да се најдеме во активности да правиме нешто за кое што ние веќе како Ноќни волци имаме концепти или е содржано во нашиот кодекс. Така да, може би, многу луѓе ќе помислат кога ќе не видат во тоа. Вие сигурно нема да не видите во друштво на некои политичари кои што се надвор од сферата на нашиот интерес или работат спротивно на она што е наш пат. Так. Значи, ние имаме пред се ги негуваме нашите национални интереси, како што кажав, си ја почитуваме верата на која што припаѓаме и доколку некој организира нешто што е во интерес во национален интерес или се работи за некој народен собир, активност која што поддржува патриотизам, апсолутно ќе не видите тамо и јас ќе видам среќен сите партии да се тамо. Так. Јас ќе бев најсреќен да може и левите и десните да имаат една национална агенда и да имаат консензус околу националните интереси и на таквите собири да се наоѓаме сите заедно тамо. Меѓутоа, како што гледаме во политиката, тоа не се случува, да. Така да, затоа ќе кажам, ние сме надвор од политиката. Вие треба да вашата работа, така дали се поклопува некојаш? Така е. Ако некој во нас препозна и не повика некаде да присуствуваме заради тоа што смета дека ние како такви можеме да допринесеме со тоа, ние ќе бидеме тамо како и што сме биле, како што луѓето не виделе и ние сме во принцип секојаш со македонскиот народ. Ние се што е национален интерес, се ќе поддржиме, се што е во промоција на Македонија, на вредностите на Македонија, на традицијата, на православните вредности на кои што почиваме ние, апсолутно дека ќе не видат тамо и кој како сака понатаму нека не карактеризира, нас се апсолутно не ние ни гајле. Значи, па ова што го наброја во суштина нема врска со политика, ова има врска со... Да, затоа кажувам, сега некој тоа може пошто кај нас знаете, било што и да направите, ако е тоа контра интересот на некоја партија, тие веднаш ќе ви залепат етикета дека сте вакви или онакви. Меѓутоа, јас ќе кажам, со самото тоа што Ноќни волци ќе се појават во полн состав, онамо каде што се одржува нешто, знаете дека тоа нема врска со политиката, ниту е во поддршка на никој политичар, ниту на никоја политичка опција, туку едноставно ние што сите сме се согласиле дека тоа има единствен интерес и сите сме присутни тамо, го покажува нашето. Ленин Јовановски ако се појави негде сам, тогаш се тоа можеби негови лични убедувања и дали ќе се појави на некој не знам, можеби партиски конгрес, дали ќе се појави на некоја партиска активност, дали ќе се појави Ама не со Елеков препоставувам, нели? Да, на некоја манифестација, тоа е веќе индивидуална работа. Меѓутоа зборувам како колектив Ноќни волци, меѓутоа најчесто се појавуваме во тој формат, каде што кажувам дека се повисоки интересите од
политичките, а особено индивидуални. Оно зашто го спомнав Елекот, повеќето, ајде да речеме, немоторџии, не ја знаат таа голема разлика, е многу голема, нели? Кога ќе го ставам Елекот, јас веќе го представувам клубот. Така не морам да сум председател на клубот. Така е. Членство на клубот. А ако ќе го изедам Елекот, јас пак морам да бидам честен човек и така натаму на се што го зборуваше, но тогаш одговарам за своите постапки како јас. А кога го имам боите на клубот, тогаш е малку поинаку. Така. Ме дополни и објасни, што ти морам заради нели така. гледачите, бидејќи има и моторџиите ова го знаат, но оние што не возат, нели што не се во нашиот свет, мотосветот. Ајде сега малку надвор да те префрлам, го имаме слушано, го имаме гледано ова, би сакал твојот коментар. Има многу зборување, многу коментари, многу пишувања за афилијацијата на Ноќни волци во Русија со председателот Путин, ваше познанство и пријателство со председателот Путин. Колку Ноќните волци во Русија се врзани со политиката, дневната политика, значи поддржуваат политиката на Путин, и колку вие преку тоа придонесувате добро или лошо. Твој коментар на ова? Значи вака, исто ќе појаснам. Путин не е член на Ноќни волци, како што многу медиуми, особено во српските медиуми, ќе прочитате се и се што тамо го ставаат во секој контекст на Ноќни волци. Втора работа е тоа што не отидаа Ноќни волци кај Путин, туку Путин дојде кај Ноќните волци. Заради тоа што во нив препозна луѓе, организација која што има големо влијание на младите генерации, а влијанието го врши токму преку подигање на националниот дух и, како што кажав, националните вредности на кои што почива рускиот народ. И оттаму тој изразил желба да го посети клубот во Москва и од тогаш почнува она што кажувам, што ние и пред Путин, бидејќи од долги години пред тоа постои клубот, сме го кажале дека не се врзуваме со ниедна друга организација, сем доколку се најдеме на истиот пат. Так. Она врска со Путин е на тоа што во тој дел кој што тој го препознал во Ноќните волци сме на истиот пат. Она што се случува сега, да кажам, во поново време, она што Ноќни волци дава силна поддршка на Путин во Русија, тоа е клубот кој што она политика која што се води моментално во Русија е нешто за кое што тие сметаат дека е нивна национална како да кажам, потреба, нивна национална обврска, нивна национална должност, за да бидат и да поддржуваат. Во Путин гледаат национален лидер кој што руската нација ја води на правиот пат. Так. И тоа е апсолутно поддржан од сите Ноќни волци. Сега, да вратиме, извини, ова сакав да го покренеме, чисто како прашање, бидејќи се коментира многу, да слушнеме од тебе, твој став за ова. Исто така сега знаеме, имаме видено слики, видеа кратки, каде ти разговараш со Путин, се поздравуваш, постои лично познанство, постои пријателство, како изгледа тоа? Ете, да ни го... Да, јас во тие почетоци, во времето кога правевме големи собири организирани од руските ограноци во Севастопол, нашето прво запознавање беше таму, кога тој дојде на собирот да се запознаеме и кратко возеше мотор со нас, тогаш беше мојата прва средба и на неговото доаѓање во Србија пред повеќе од 10 години, бидејќи јас во тој период на балканскиот простор бев, да кажам, највисок по чин и имав овластување од председателот да ги координирам ограноците на Балканот што ги формиравме. Значи ти беше одговорен за македонскиот клуб, но и за овој на Балканот. Да, и нормално како највисок по хиерархија бев исконтактиран од кабинетот на Путин дека тој доаѓа и дека сака ние да направиме една јавна официјална средба во Белград.
И тогаш практично имавме првата поблиска средба на која што имавме можност да бидеме повеќе заедно, да поразговараме повеќе и да тие контакти понатаму да кажеме продолжат. Па да има и наредни средби и да бидам после повикуван повторно да бидеме во значи си има во исто друштво, да. Супер. И сега каков впечаток за ти остави тој човек? Каков е како човек? Остави политика, во оваа емисија не збориме за политика. Да, човек каков па затоа сакав да кажам, на пример, јас бидејќи сум имал во животот многу прилики да се сретнувам со политичари, не само во делов преку Ноќни волци, туку и по она што сум го работел, сум застапувал некои други организации. За разлика од политичарите што сум ги познавал тука или што сум ги запознавал надвор, во тој човек видов еден многу непосреден човек, откако да е дел од нас. Значи, нема крутост, нема некоја висина, нема некој разговор во кој што ќе ја осетиш она далечина помеѓу политичар или човек на функција и оној обичен човек. Значи, ние не разговараме прво за политика, ние разговараме за обични работи, за обични теми, за мотори. Ете, јас имав шанса да зборам малку за Македонија, да сепак го прашам колку што е, како е, да. Значи, така да, ако има некои, како што кажат и видеа излезени, од самата комуникација можете да го забележите тоа. Нема крената глава, не е нешто што не може да стигне до него, ако во сите тие протоколи на неколку, да кажам, јавни средби, не било проблем да бидам веднаш блиску до него, можете да сметате дека човекот нема никакви, да кажам, потреби од некакви специјални, да кажам, бариери, граници, него и самиот сака да има, веќе тоа е сепак и самиот сака да е, да кажам, да е обичен и да е блиску до луѓето во кои што има доверба. Таа околина што му одговара, и затоа јас сум од него премногу прво изненаден како човек, бидејќи за мене бил една представа сум имал кога сум го гледал, друго е кога сум го запознал, и ти кажувам дека се работи за човек кој што е со многу. Тоа што има други капацитети, вредности и познавања е нешто што го прави да биде тоа што е, меѓутоа во делот кога бил со нас бил еднаков на сите. Супер. Ајде да излеземе сега од овој дел. Ленин како моторџија, кога би требало да одбере една од најубавите или најимпресивните мототури што ги возел, која би била таа? Најголем впечаток и доживување како тура за возење била таа кога патувавме за Москва со моторите. Така? Да, тоа е само од првите големи патешествија, кое што бидејќи бевме тогаш тоа е тога кога одевте за Ноќни волци се видите. Група имаше моторџи од Македонија и од Србија, тогаш Easy Riders. Беа другариве со кои што јас возев, и тоа беше една интересна тура, бидејќи во тоа време кога е ова? До Москва патувавме, па од тоа треба да е 2002-2003, ако не се лажам. Значи 23 години може да, би. Да. Добро. Тогаш и таа беше тура од многу аспекти интересна, бидејќи беше една тура во која што покрај должината што има, нели, ајде кажи ни, пошто ги интересира, колку километри поминавте? Да во еден правец колку има? Па мислам дека тогаш, пошто правевме некои и обиколки, и вртења, и негде околу 3000 километри е во еден правец, во еден, така. Што не е многу за разлика од други дестинации што сум ги возел. Меѓутоа, бидејќи возевме по овие источниот блок, тоа се во тоа време беа патишта, тогаш нит Бугарија беше средена, нит Романија, нит Маđарска, нит Полска, сите беа, да не кажам Украина, Русија, тоа беа
на патот имавме такви ситуации, такви доживувања, па необележани патишта, немаше GPS тогаш, па немаш ни знаци, некаде нерегулиран сообраќај и така, па со тие локалните полиции, разни догодошни, па ќе возиме, веќе ќе се замрачи, ќе бидеме преморени, па мораш да застанеш на некој паркинг, на некоја трева, на некој тротоар, и таму да се постелеш, да спиеш, немаш каде. Да, нема како сега букинг договориш. И сето тоа, знаеш, ќе залегнеш и таа вечер, пошто преморен, и ти се меша веќе заморот со одредена доза можеби на, нели, од, да кажеме, и некоја нервоза која што се ствара заради тие сите непознатици што се случуваат, меѓутоа се завршувало на крај со хумор. Так. И ние кога ќе застанеме вечерта, такви глупости ќе се истрескаат допред да заспиеме, да стварно било интересно. Како патешествие, мислам дека таа ми останала вака единствена, како некоја на која што, можам да се сеќам со сите прилики и неприлики што се случувала, ама кога ќе помине тоа, затоа кажам, секојаш е убаво за раскажување и убава група бевме, солидарна, луѓе кои што навистина братски се однесуваат, заради тоа што, не знам, многу луѓе знаат ви од животното искуство, со некого можеби ќе бидете пријател, ќе живеете, ќе отидете некаде неколку дена заедно на одмор или овој, ќе се видите, ќе се искарате, ќе видите тоа. Меѓутоа, баш вамо, кај што девме ние, се потврдуваа вистинските вредности на луѓето меѓу себе, во солидарност, во разбирање, и кога некој ќе пукне, да кажеме, нели, викаме нервно нешто, пошто сепак е напорно тоа возење, и ако нема поддршка од другите, или ако се исклоца едноставно, веќе оди у некоја друга димензија. Значи, тоа е солидарност, помагање едни на други, или некои не возат сите совршени мотори, ќе му се случи некој дефект или нешто такво и нема нервоза, сите седиме, чекаме да го реши, и лека полека идеме. И тие траеле со денови, например, во западов 3000 километри ќе ги поминеш во 3 дена без никаков. Тоа сега да кажам, ајде надвор од ова, рековме 3000 во еден правец, значи убава долга тура, но рече не е најдолгата. Која е најдолгата тура? Најдолгата тура е Скопје-Порто. Колку километри е тоа? Мислам, колку вие ја возевте? Да, ние возевме во еден правец повеќе од 5000 километри. Така. Значи, сериозна тура, идење, враќање 15 дена, значи неколку држави, и тогаш одевме една екипа, тогаш беше клубот Владимир Бошков, беше Маријан Мида во екипата што возевме, и тоа беше уствари првото големо патување, и тоа со мојот тогаш поголем мотор, го имам и сега, Honda Valkyrie. Тоа беше исто едно патување кое што од аспект на, да кажеме, од сообраќајен аспект беше многу по-добро, по-безбедно, по-брзо, меѓутоа понапорно, зашто се возеа поголем број на километри и исто бараше една голема концентрација. Тогаш беше road captain, што викаме ние, патот го водеше Маријан Мида, многу успешно го спроведе. Јас тогаш како помлад возев само, да кажам, повеќе следев како се управува, како се вози со група, од аспект на возење во група на пат, меѓутоа и во делот на организирање, нели, околу каде треба се застане, каде да се одмара, како да се внимава да не се остане без гориво, на колку време се прават паузи, како да се испланира времето, да не останеш на улица да спиеш. Так. Ајде сега те прашам, знам пред неколку години бевте со делот клубот во Америка на Route 66. Да.
таа тура ми е, да речем, моја замислена тура што многу би сакал да ја возам, иако сега и од вас слушав и други дека половината е растурена, како ја доживеат и таа тура, бидејќи една од најпознатите тури? И најпознатите тури, таа исто, мислам дека околу 5000 километри во еден правец зборувам. Така. И тура во која што навистина, јас ја кажам, тоа е како аджилак во верата. Таа тура е за аджилак за моторџиите. Карактеристична сама по себе заради тоа што низ нејзе поминуваш неколку држави и поминуваш секакви предели, од урбанизирани, од пустини, од населени, до резервати они индијански, така. Напуштени, да, резервати индијански, да, напуштени населени места, села, и гледаш и бедата и сјајот на Америка ќе ја видиш и, така. И луѓето и вакви, онакви, то ние реднек што ги викаат селаните кои што се и оние костумизирани, оние што трошат многу пари по казината. Значи секој видиш во таа тура, да, се вози по стариот пат, голем дел е задржано, меѓутоа негде се вклучувавме и на автопатите, едно доживување кое исто така е незаборавно. Секоја голема тура што е правена, мислам дека си има некое посебно значење, сепак ова е друг континент, го поминуваш, го сечеш од далечниот, од крајниот запад, да, до крајниот исток, така да. Така. Многу интересно. Ајде кажи ми како кога во различни места патувате, како ве гледате на полиција, на граница, како нокни волци облечени кога поминувате, населението како реагира на вас? Населението секогаш позитивно. Сигурно има разлика дали е на исток, дали е на запад. Да. Затоа те прашувам. И во зависност значи во која група си, во какво издание и по кој повоци. Обично еве да спомнеме Route 66, бидејќи знаат повеќе дека таа тура е туристичка и населението практично кај што поминуваат сите тие моторџи, поминуваат и со коли, и со автобуси и секако, веќе тие се навикнале да бидат љубезни, да подаруваат по нешто, да организираат некој краток настан за тие што патуваат. И дури имаше во едно место каде што беше ризично да се излегува, кај што преноќувавме, полиција, тамо кај што бевме сместени, веројатно добили информација дека е некаква група сместена тамо, беше дојдено и утрото веќе со коли беа паркирани пред нашето сместување. Ние се почудевме, мислевме дека има некаква контрола, меѓутоа тие беа дојдени да нас безбедно не спроведат од... обратно, ја мислев дека дошле криминалци па да видиме кои се. Второ, она што го приметив, што ме изненади, за разлика од тука, да кажам, на многу места каде што нели тие приклучоци сообраќајни во сообраќајот кај што треба и тамо кај што немавме предност, колите знаеа да застанат и да не пропуштат како група, тоа е една, еве да кажам, и некоја култура и некое гостопримство кое што или некое почитување кое што местното население го прави тука, за разлика од Истоков кај што такво нешто не може да ти се случи. Така. Меѓутоа, ако зборуваме за пречек од народ, значи најдобро доживување, нешто што никогаш не сум го доживеал, е нашето појавување како група ноќни волци во Севастопол. Тоа го има видено како дете Титов само кога доаѓаше. Ние имавме таков пречек каде што огромни маси на луѓе беа на улиците, кај што ни фрлаат цвеќиња, кај што после тоа, кај што застанавме, се фотографираа со нас, беа со еден грандиозен пречек на булеварите тамо додека возевме. Тоа е едно посебно доживување, да кажам. Така, браво. Ова е убаво да се слушне. И сега како да го завртиме обратно, би го искоментирал некој стереотип, предрасуда,
што постои за моторџиите, за мотоклубовите, дека тоа се криминалци, организиран криминал и така натаму. Што би искоментирал ти на тоа? Види, тоа е во корените на МС клубовите, значи моторџиските клубови, да кажам тие бандитските уште од почетоците на самото формирање, ја злоупотребиле силата која доаѓала од нивното здружување и од масовноста која што имале, односно поддршката која што си ја давале самите на себе. И тие почнале една таква, верувам исто спонтана, сигурно не им било, не биле самите почетоци на моторџиите да се формираат како мафии или како криминални банди, баш тоа го пишувам и во мојава книга што имам објавено за организиран криминал, кај што зборувам во еден дел и за моторџиските банди. Тоа природно се има случајно заради тоа што почувствувале одредена моќ и ја злоупотребиле моќта што ја имале, бидејќи знаете како е. Единствени моќни групи каде што се како структура се биле војската и полицијата. Така. Наспроти нив, самите моторџиски клубови станале толку големи каде што веќе така здружени почувствувале дека моќни влијание. Друго е, вие кога ќе влезете, например, во еден ресторан, во една кафана или во некој трговски центар, кога ќе влезете како индивидуа, фамилиарно или со 3-4-5 другари, а друго е кога ќе влезете 30-40 луѓе. И тогаш веќе ја почувствувале моќта дека можат да влијаат нешто во, како да кажам, претходници што биле како мафијашките друштва и почнале да го злоупотребуваат тоа и Добро, ова е историја на некој начин. Јас повеќе сакам да прашам сега, па еве, да речеме, пред некоја година имаше извештај во медиумите на ваше патување во Германија дека ве апселе, па вака е, па така, и веднаш има пристрасност некако кон известување за лошата страна, не ни знаеме реално. Знаете што, за жал, во едниот дел навистина станува збор за криминал и тие криминални моторски групи се добро познати и развиени во низ светот секаде и таму има полиција која што се расправа со нив од оправдани причини и она што зборував дека силата ја влечат од колективот и од она што го носат на себе, бидејќи со тоа влеваат страв на индивидуите, на правните субјекти, на било кога, и затоа има негде мерки од полицијата каде што забранува да постојат такви клубови, да носат елеци со ознаки, да не возат повеќе од тројца во група, значи да се разбира. И тоа е. Од друга страна имаме бар ние кои сме во прашање одредени политички небулози кои што имаат други позадини, бидејќи не може никому да му смета, а му смета, и тоа јавно се пишува, зошто ноќните волци прават мототури низ Балканот, например, каде што посетуваат цркви и манастири, замислете, на тоа некому пречи. И сега ние правиме наводно некакво влијание со тоа што ја го промовираме православието и ги им даваме важност на она што нас ни е суштински битно како припадници на православната вера. Затоа што ми текнува неколку коментари, неколку повеќе има што сум ги добил, кои кажам дека нели сум моторџија, возам, и многу луѓе што не се моторџија. Ти не ми личиш на моторџија? Ајде, како треба да изгледа моторџија? Тоа се предрасудите и кога една група ќе биде препознаена како таква и таа е најгласна и најчесто сите други после се поистоветуваат со неа и многу е тешко да се докажеш дека си нели различен од тие, него тие сметаат дека ти автоматски како моторџија припаѓаш таму. Значи затоа зборев дека
тука има, кај што има криминал, негде... Тоа криминал го има секаде и кај оние што возат коли, и нели? И коли може да возат, така има, во мафијата има криминал, во политичарите има криминалци, и криминалот, да кажеме, секаде застапен е сега, кажав, моторџиите се малку промовирани како такви, повеќе и поагресивно можда и по филмови, по такви нешта и така. Јас еве ќе ви кажам, мене многу луѓе ме познаваат, веќе и знаат и што правам и како правам. Небулозата што ја спомнавте во Германија што се случи, имаше апсолутно политичка позадина и се праќаше порака на некој друг, а не на нас како моторџи, бидејќи образложението заради кое што тоа ми се случи беше, и го имам тоа написмено добиено од нив, дека јас како Ленин Јовановски представувам опасност по безбедноста и мирот на Германија. Замислете. Ленин Јовановски. Добро. Тоа и мене ми беше Нека го смислил добро. Мене кога ми го пренесе тоа тој надлежниот офицер, исто се насмеав како вас и мислев дека так. Некој не доразбира и нешто така. Скрие на камера да не. Меѓутоа, знаеш, тоа беше на организирана прослава по повод по големата победа над фашизмот. И тие сакаат да намалат таа инфлуенца, затоа денот го направија да биде Ден на Европа, затоа во тоа што ми го има пишано, не пишуваше дека одиме на прославата на големата победа над фашизмот, туку пишуваше прослава по повод завршување на Втората светска војна. И сето тоа си има некои малку подлабоки импликации, затоа можеби кога ние држиме до нашите историски, традиционални и национални вредности и на православието, некому тоа му пречи заради тоа што има самиот има одредени, например, да кажам, политичко-фашистички пориви во некои политики, во некои општества, и меѓутоа сега тоа малку го прават на посуптилен начин, но ние си ја тераме нашата работа без и разлика на така. тоа, ние си ја тераме нашата работа, тие нека си ја тераат нивната. Ние знаеме дека нема никаков повод. Јас веќе 2-3 дена од кога заврши таа циркузијада со спречувањето мое и апсењето тамо, заврши многу брзо. Адвокатите докажаа многу брзо дека нема основ за тоа што се тврди. Повторно јас имав пристап после 3 дена, добив написмено дека нема никаков проблем. Меѓутоа тие го направија. Јас го спречија моето присуство во Берлин. Тоа им беше целта и после ти вика, добро, извини, во ред, еве, ако сме сгрешиле, ќе се извиниме, ќе платиме трошоците, све што треба се направи, како што платија, и таа работа се заврши. Меѓутоа тука кажав, тука се вмешува некоја политика и на некој му смета, и тоа е против некаква агенда што си има тие. Меѓутоа кажав, имаме право, тоа се човечки слободи на кои што најмногу се повикуваат, а најмногу ги прекршуваат. Нам не може да ни се залепи етикета за никакво насилство, за никаков криминал, за ништо, значи бидејќи многу добро сме препознаени и докажани, и ние нашата сила што имаме како братство не ја употребуваме во такви цели. Баш напротив, сакаме, кажав, да го докажеме спротивното, и ние со таквите клубови не сакаме да имаме оние криминални, не сакаме да имаме никаква врска, ниту ги повикуваме на наши собери, ниту идеме на нивни собери, ниту сакаме да имаме некаков контакт. Не им се мешаме воопшто во нивната работа, тие нека прават што сакаат. Така да? Тие си се профилирале, се дефинирале како такви, нека си го прават тоа, си има институции, си има организации кои што си го следат, тоа си го решаваат, си ја бркат работата, и тоа е тоа. Ние го тераме нашето, тие нека си го тераат нивното. Ленин, кажи ми како ја гледаш мотокултурата или развојот на мотокултурата низ годините до сега, и каде има ли напредок, нема ли, како ја гледаш? Македонија, па и регионов, да речеме, пошироко, бидејќи сите сме горе-доле тука некаде по искуство.
Македонија доста заостануваше во Така? еден период, особено пред појавата на Ноќните волци. Македонија скоро и да немаше мотоклубови. Или да кажам, можеби ќе се изброеле на прстот на една рака. Добро е што почна клубовите да се развиваат, и спортските клубови, и мотоклубовите, и МС клубовите. Денеска практично во еден град има типо неколку клубови, Така е. што е добро. Клубовите кај нас веќе, она што мене ме радува, да не звучи суетно, ги следат нашите стапки како што почнувавме ние, значи од грижа за безбедност во сообраќајот, влијание, организирање, кампањи, мотособири, забавниот живот да се организира. Се повеќе мотоклубови почнуваат да го прават тоа, почнуваат да се здружуваат во асоциации и така натаму. Во секој случај се развиваме, многу каскавме, да кажем, позади, особено бугарите, србите, грците, кај што они има Така. многу поголеми клубови, многу поорганизирани, многу повеќе настани организира. Меѓутоа, пак ќе кажам, ние направивме нешто многу поспецифично, обединивме многу нешта направивме многу манифестации, ја промовиравме мотокултурата, и оние табуа што беше, и тату конвенција организиравме, рок манифестации, хуманитарни организации. И гледам дека сега се повеќе клубови го прават тоа што е добро. Така. Ние во Мотокаст се обидуваме што повеќе од тој дел да промовираме и преку гостите и во на рубрика Мотообјектив, што е дел од секоја епизода, да ги представиме и хуманитарните активности, да ги представиме и некојаш и забавите едноставно на клубовите, Апсолутно. дружењата, се со цел прво да информативно, значи да луѓето дознаат, едукативно, можеби нешто да научат, до оние правила, возење во група, зошто, како се прави тоа се, зошто некогаш правиме едно, не правиме друго. Се до тоа, едноставно и јавноста и моторџиите се надевам дека сите по нешто ќе научиме од тоа, ама и да ги доближиме малце моторџиите до обичните луѓе, да видат дека ние правиме добри работи, нели? Не правиме лоши работи. Како успева Ленин да го организира, односно да балансира помеѓу секојдневниот живот, бизнисот и моторџиството Ноќни волци од една страна. Значи, има две страни кои верувам дека и двете бараат многу. Навидум диаметрално спротивни, Така? и во однесување, и во живење, и во општење, и во функционирање. Меѓутоа, сепак има некаков природен спој, бидејќи еден човек секако го прави и едното и Така, другото, така. и се прави тој спој и се гледа дека тоа е возможно. Вие денеска имате моторџи и во Македонија кои што се од една страна и доктори, од друга страна и моторџи, од една страна се уштиркани бизнисмени со делцења, а од друга страна Се кога моторџи. патуваат се исто моторџи во моторџиска опрема, така да може сосема нормално да се направи еден природен баланс, а јас ако мене ме праша за мене, јас затоа викам нешто мора да работам за да можам да возам Па нормално. да возам мотор. Ако сте успешен на некое поле, значи можете да бидете и на повеќе полења и да не ви пречи, односно луѓево да не ве препознаваат погрешно ни на едната, ни на другата позиција. Направиме добро вкрстување Едноставно, тие два еве јас степа. сум добар пример, бидејќи мене поприлично ме знаат и во бизнис заедницата, и во политиката, и во општествениот живот, и во моторџиството, дека возможно е ако не се преправаш или ако не правиш нешто на сила или ако не правиш нешто од интерес, него тоа го правиш заради тоа што така ти се можностите, така ти се случува, таква ти е, да кажеме, харизмата, можноста, интелектот ти го дозволува тоа, дека се е тоа може да е
убаво, нормално поврзано, да функционира, да функционира во семејството, да функционира на работата и да функционира на моторџиството и никој да нема никаква забуна зошто е ова овдека вака, ондека онака и на Значи може да се трето. спојат тие два света. Се може да се спои, Одлично. бидејќи ни една од тие работи не те прави различен човек. Не може да си на едната страна криминалец, на другата да си хуманист. Така е. Може да е представата таква. Да правиш представа, да глумиш. Меѓутоа, во природата на нештата, луѓето тоа ќе го препознаваат. Ние знаеме и криминалци кои што можеби биле разноразни донатори, меѓутоа искреноста во нештото се гледа по сите постапки кои ќе ги завртиш, бидејќи луѓето те препознаваат и не е дека ќе те препознаваат можеби само по едната работа, ќе те препознаваат, Даве, ти си оној моторџијата и оној што го води јавниот превоз во Скопје, нешто во тој. Значи, тие те знаат и така, се појавуваш во да кажам разни верзии заради тоа што едноставно тоа што го работиш или тоа што си го за што си станал експерт или по образование или она што ти е, да кажам, животна определба како моторите, сегде си некаде, да кажеме, по стручноста на врвот и нормално е во медиумите да се појавуваш во разни улоги. И луѓето ќе треба да те прифатат и да те препознаат како таков. Некои се бунат, сега како овој од ова, па сега за ова збори, меѓутоа едно си е... ти докажуваш дека може да се врзат тие два света. Може да се врзат. Тука ќе застанеме малку, бидејќи е време за нашата рубрика. Драги мои, погледнете нашата рубрика Мото Објектив и се враќаме во студио. Добре дојдовте во новата епизода на Мото Објектив. Добре дојдовте во уште една интересна приказна во нашата рубрика Мото Објектив. Формиран во 2019 година, мотоклубот No Limit од Скопје е познат по своите напори за промовирање на безбедно возење и поддршка на заедницата. Како член на Мото Асоциацијата на Македонија, клубот редовно организира хуманитарни активности, особено пред Нова година, со цел да им помогне на оние на кои им е најпотребно. Покрај тоа, No Limit активно учествува во различни настани и иницијативи за подигнување на свеста за безбедноста на патиштата. На нивната Facebook страница често поделуваат совети и препораки за безбедно возење, како и информации за предстојни настани. Во овој дух, на почетокот на февруари, на прославувањето на нивниот 6-ти роден ден, No Limit организираше крводарителска акција на Институтот за трансфузиологија во Скопје. Оваа акција поддржаа членовите и пријателите на клубот, при што беа дарувани 23 единици крв. Браво, момци! Инаку, роденденската прослава беше организирана во едно кафоле во Скопје, при што на членовите на клубот им се придружија членови и поддржувачи уште на 17 други мотоклубови и индивидуалци љубители на мотокултурата. Забавата траеше долго во ноќта, а гостите уживаа со рок музика во прекрасна дружба. Клубот исто така е посветен на градење на силна и обединета мотозаедница. Организираат редовни возења и собири, каде што членовите можат да разменуваат искуства и да ја зајакнат меѓусебната поддршка. На социјалните мрежи споделуваат фотографии и видео од нивните активности, прикажувајќи ја страста и посветеноста кон мотокултурата. Со својата посветеност на безбедноста, хуманитарните активности и поддршката на заедницата, мотоклубот No Limit се истакнува како пример за тоа како еден мотоклуб може позитивно да влијае на општеството. Ви благодариме што бевте со нас во уште една интересна епизода на Мото Објектив, во која ја споделивме приказната за мотоклубот No Limit. Следете не и во наредната епизода на Мото Објектив. Биете ми живи и здрави. Леле, зборувавме за повеќе аспекти на твојот живот и на моторџиството. И
сега сакал да те прашам како ја гледаш иднината на мотоспортот. Сето тоа низ еден важен аспект, а тоа е многу млади деца, многу моторџи, нови имаме, доаѓаат, сакаат да возат мотори. Што би ги посоветувал? Како да се однесуваат, што да прават, како човек што е искусен моторџија и искусен во животот? Прво треба да имаат страф на моторот. Така? Значи да не се опуштаат многу и ако се качат на две тркала и да видат дека може да го возат моторот, дека можат се. Пораката дека треба да внимаваат на сообраќајните правила подразбира, тоа не треба да се збори, секој нормален треба да го знае кога излезе во сообраќајот дека треба ги почитува сообраќајните правила. Она што е за моторџиите многу битно е да внимаваат на туѓите грешки. Така? Бидејќи моторџиите во повеќе од 90% случаи на сообраќајни незгоди каде што страдат од туѓи грешки. Учествуваат повеќе од еден учесник, од 20 и повеќе, секоја страда заради туѓите грешки. Така. Најретко моторџијата може да е причинител на сообраќајна незгода во која учествуваат повеќе од 20. Некој ќе рече, ама имаше тоа, имало случаи, јас зборам статистички, значи од 199 се грешка на други. Има моторџи кои што пак ги ставам под наводници како моторџи, кои што прават лоша слика во сиот селата наша фела, кај што возат одредени брзински мотори. Добро, во секоја фамилија има црновцан, да не налогуваме. Да, сакам да кажам да не го гледаат она што во даден момент и смета и да прават општа слика дека сите се такви. Исто како што зборевме за криминалот и она што во сообраќајот некои збеснети глави го прават. Добро би било да имаме реализација, јас имав направено уште пред некоја година, неколку години, има и неколку влади се смени од тогаш, да се направи една стаза за моторџиите кај што може да се собира. Тоа е еден убав проект Мотоград, јас го нареков, кој што верувам дека ќе го види некоја светлото на денот. Ова ќе те поддржам посебно, ќе го напомнам, ова го зборевме во емисија со Иџа, ми беше гостин, и со нашиот тркач, многу успешен Христијан, кој за истиот проблем. Самите го кажа, се е убаво, немаме стаза. Значи, ние имаме прекрасни деца, немаме стаза. И јас надополнив тука, имаме многу луди глави моторџи, тоа е место кај што може да се издуваат во контролирани услови. Така е. Нели? И мимо све, се изводливо. Така. Иако навидум изгледа дека тоа е некоја прескапа инвестиција, меѓутоа долгорочно гледано и од безбедносен аспект, и од промоторски, и од туристички аспект, па и финансиски се исплатува. И финансиски се исплатува, бидејќи многу мали места кои што никогаш не сте слушнале за нив, каде што имаат одредени стази, стануваат светски познати. Многу пари се потрошени за се и се што во оваа држава. Мислам дека треба да се вложи во таа работа, има начин како да се све тоа организира, све е убаво предвидено, испроектирано, напишано на хартија и доколку има желба, може да се направи. Јас тука гледам една перспектива, поготово во делот на мотоспортот, заради тоа што тркачките мотори не се за на улица. Тие се за на стаза. И тие што имаат желба да совладуваат вештини, брзини, кривини, треба и трки, тоа треба го прават таму. Од Мотокаст заедно праќаме една порака, апел, дека треба да направиме стаза конечно, има идеи како може се тоа да се направи и треба да се направи. Да. Ти благодарам многу за ова, бидејќи реков ова неколку пати го покренувавме и мислам дека многу важна работа. Може ли да ни дадеш една порака за публиката која што некојаш нели и не мора да биде моторџи. Мотокаст гледаат и моторџи и не моторџи. Еве за крај, бидејќи дојавме при крај на емисијата, што би порачал до публиката општо? Па еве јас сите што и да прават, како и да прават, на кој начин исто да се организирани, дали во моторџитски или во други групи, нека гледаат да бидат добар пример за останатите и да бидат општествено корисни. Ние моторџиите го покажавме дека може тоа, имаме многу повеќе групи кои што тоа го работат, значи сите да се вклучиме, да си направиме еден поквалитетен живот, да си одработиме нешто за
сопствената држава, за сопствениот народ, да помогнеме на секој начин како што можеме и да придонесеме да бидеме подобри луѓе и да ни иде подобро работата во секоја сфера. Така, ти благодарам, Ленин, многу убава инспиративна порака за крај. Драги гледачи, додавме при крајот на нашата емисија. Гостин ни беше Ленин Јовановски, зборувавме за многу аспекти на неговиот живот како моторџија и како бизнисмен секако. Имавме малце и провокативни прашања, секако моравме да го прашаме. Ленин, ти благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата и навистина уживав во разговорот. Благодарам исто и јас. Драги мои, ако ви се допадна оваа епизода, лайк и сабскрајб на крајот, секако споделете со вашите пријатели, роднини, сите што ве следат на социјалните мрежи, погледнете ја секако емисијата и оставете коментари на крајот. Следете ни понатаму, спремаме уште поинтересни епизоди. До тогаш, бидете ми живи и здрави.